денес около Пладне изби голем пожар на отворено на границата помеѓу общините Богданци и Дуйран. Пожарот се наоѓа во атарот на селото Селемли, но поминува преку линијата на фронтот од Првата светска војна, линија на која што имам многу заостанати минско-експлозивни неексплодирани средства. Во текот на овие два часа, колку што пожарот е активен, слушнати се најмалку 4 силни експлозии. Ваквите експлозии го усложнуваат гаснењето на пожарот, бидејќи не е безбедно пожарникарите да се приближат до него. Пожарот изгаснат само на еден крак до едни плантажи, каде што беше безбедно пожарникарите да придат. Остатокот од пожарот ќе се гаси со ер-тракторите на Дирекцијата за заштита и спасување, кои што користат вода измешана со посебна пена со поголем ефект. Двата ер-трактори на ДЗС веќе се активни и сврлија по неколку тури вода, ќе продолжат да действат се додека пожарот целосно не го изгаснат. Пожарот, меѓу другото, се движи и кон грчка територија и според сегашните информации на едно место веќе е префрлен на грчка територија. Од тие причини, преку секторот 112 на ЦУК го известивме грчкиот 112 уште пред пожарот да биде префрлен на нивна територија, за да бидат подготвени за гасење од нивна страна. Упатени сме кон местото на пожарот, за кратко ќе имаме детални информации, фотографии и видео.